Еден од најтажните денови во христијанската религија е Велики или Распен петок, ден посветен на Христовото распнување. На овој ден постот е строг, а се препорачува од жал за распнатиот Исус ништо да не се јаде или пие. Никаква работа не се фаќа на овој ден, а се верува дека целата природа се стишува поради жал за смртта на Исус. Овој ден го одбележува поминувањето под масата на која е иконата од Христовото распетие и плаштеница, што го претставува гробот Исусов, но погрешно е да се верува дека поминувањето под неа се прави за здравје и среќа. Напротив, тоа е начин на изразување почит, смирение и тага пред гробот на Исус, но и благодарност зашто тој умре за луѓето да ги избави од гревовите. На вечерната богослужба платното се вади од олтарот и со него три пати се обиколува црквата, по што се остава на импровизираниот Исусов гроб, каде верниците се поклонуваат во наредните два дена.